Со изведба на химната на Република Македонија официјално започна 41-то Балканско првенство во пинг-понг, кое ќе се одржи од денес па до недела во Спортскиот центар Јордан Мијалков во Штип. Девет балкански земји и преку 150 натпреварувачи ќе се натпреваруваат овие пет дена. Официјално добре дојде им посака и градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Да имате едно балканско првенство за нашиот град е навистина прво чест и огромно задоволство и за публиката и за граѓаните на Штип. Верувам дека организацијата која ја прави нашите пинг-понг клубови, посебно Универзитетот Гоце Делчев, е на највисоко ниво, заедно со Пинг-понгарската федерација на Република Македонија, каде и општината се појавува како спонзор на овој настан. Убеден сум дека децата ќе покажат колку Балканот е сличен во спортот, колку може да бидат блиски, да се дружат. На денешното свечено отварање присуствуваше и претседателот на Пинг-понгарската федерација на Македонија, Јован Дабевски. Па посебно задоволство е затоа што е прв пат Македонија организатор на Балканското првенство во пинг-понг. За нас сигурно претставува големо задоволство и се надеваме дека повторно ќе бидеме и организатори на Балканско, на Европско и така натаму. Ова Балканско првенство е од големо значење за Штип и токму Универзитетот Гоце Делчев се вклучи во самата организација, изјави професорот Кирил Барбареев. Значи, ова е историски момент за македонскиот спорт, особено за македонскиот пинг-понг. Не случајно универзитетот се вклучи во поддршката на организацијата на ова првенство заради тоа што станува збор за млади луѓе. Значи, универзитетите поддржуваат и ќе поддржуваат вакви активности. Ние сме на некој начин технички организатори, заедно со Македонската пинг-понгарска федерација, со Балканската федерација, така да не беше лесна оваа организација, но се надеваме дека ќе бидеме добри домаќини заради тоа што навистина проценивме дека имаме и капацитет, и квалитет, и верба дека ова можеме да го организираме. Натпреварувачите од балканските земји, задоволни од добрата организација на првенството, изјавија дека повторно би дошле во Македонија. Еден од играчите е повреден. Не верувам дека ќе направиме голем резултат, но драго ми е што дојдов и повторно би дошол во Македонија. Веома сум задоволен како се оди организовано. Моите импресии се одлични. Многу сум задоволен за организацијата и дека сѐ е на највисоко ниво. Се надевам дека како репрезентација на Србија ќе освоиме многу златни медали. Медаља, посебно златних. Од денес па до недела, љубителите на овој спорт ќе уживаат во фантастичните натпревари на младите пинг-понгари.